Здраво на сите, добро дојдовте во моето ново видео. Денес сакам да зборувам за нешто што беше многу голем дел од моето детство, а бога ми и уште е, зашто ја никад нема пораснам. А тоа се албумите со самолепливи сликички. Се сеќавам на моментот како мал кога бев многу возбуден да залепам и она последна сликичка, затоа што сите албуми гледав да ги собирам онака целосно и да се менувам цело време и секој албум да е она целосно пополнет. Тоа чувство кога ќе ја залепиш последната сликичка, онака треба да го доживее секое дете. Со мене земав некои од моите омилени стари албуми, а овој албум е дури од 2002 година. Јас тогаш сум имал, значи, 5 години. Веќе се распаѓа целиот. Кога ги гледам вака, ова не се само албуми, туку се и многу повеќе од тоа, се спомени, се. Само кога ги гледаш албумите, одма се навраќаш на сите тие моменти што тогаш си ги почувствувал, си се радувал, си собирал, па си се дружал, за да се менуваш со сите и кога ќе ги видиш и после толку многу години, многу е вредно кога ќе се навратиш на сите тие моменти и чувства. Многу сум среќен што и денес постои еден таков албум, што може на децата денес да им го донесе истото тоа чувство, а тоа е Сказните на Биби. Ова е многу повеќе од еден обичен албум само. Ова е авантура, забава и едукација во исто време. Светот на Биби е бренд што им овозможува на децата во Македонија вистинска забава, учење и креативност. А за оваа тема, со мене денес ќе имам двајца мали експерти, експерти за сликички албуми, а тоа се Мила и Алексеј. Здраво, дечки. Ајде, дечки, сега вие треба мене да ми помогнете, да ми раскажете и да ме воведете во овој албум, зошто овој албум е толку посебен? Овој албум е магичен. Собираш сликички од авантурите на Биби и на Боби. Кога ќе го пополниш целиот албум, добиваш супер подарок. Ќе ја добиеш своја сликовница, каде што ти стануваш херојот на таа сликовница. Јас ќе бидам херојот во сликовницата? Да. Значи мораме да собереме цел албум. Исто така, додека ги лепиш сликите, ги вежбаш рацете, прстите и учиш броеви поголеми и помали. Јас како мал многу криво ги лепев сликичките прво, додека не се научам. Тоа ми се допаѓа многу, значи не е само албум, туку може нешто од него да се научи. Колку сликички има во албумот, што содржи? Има три вида сликички. 160 стандардни, 16 специјални, 34 ултра специјални. И ултра специјални. Има и 16 колекционерски карти со кои можеш да играш три вида различни игри. У, браво. А овие специјални сликички како се добиваат? Мораш да собереш 30 празни кесички. Не се фрлаат празните кесички. И ќе добиеш специјални сликички или од сликовница да купиш или од магазинот. Аха, добро, јасно ми е. Тогаш одиме да земеме ние уште албуми, одиме да земеме многу сликички и да ги набавиме тие некако специјални сликички. Одиме. Дечки, кажете ми, што има посебно во овој албум? Овој албум е како мала енциклопедија. Кога ќе го пополниш, добиваш 16 сказни. Исто како сликовницата, но како стрип. И приказните се многу интересни и поучни. Едва чекам да го соберам албумот. Кога ќе го соберам албумот, ќе добијам сликовница кој јас сум херој. И кога ги спасувам Биби и Боби. А кажете ми, тука гледам има и некој магазин. Ова што е? Е, магазинот е многу интересен. Има приказни за многу познати личности. Како, на пример, Амелија Ерхарт, патување во Франција, игри, лабиринти и многу други забавни активности. Исто кога ќе го купиш магазинот, ќе добиеш специјални сликички што можеш да ги лепиш во албумот. Аха, тие се овие? Да. Да. Е, па ајде тогаш да купиме еден магазин, албум и сликички. Јипи рипи, така викаше Биби? Не, не, не. А, Боби така вика. Ајде, дечки, сега можеме да почнеме со лепење сликички. Е, сега треба да пазиме и овие како ги отвараме, зашто нели треба да си ги чуваме овие пакетчињата за да земеме и специјални сликички. А, ти си го потпиша албумот. Што најмногу сакаш да јадеш? Што има сладолед, чоколадо, торта, крофна и мафин. Вие што сакате најмногу од ова? Јас Јас сладолед. И јас сакам сладолед. Ти крофна? Прво сладолед, па крофна. Добро. Ја беше таа? Таа беше од Таа ја има Мила, јас ја немам. Боби и куќичката од чоколада. Што би направиле вие ако најдете волшебен молив? Јас ќе си го земам. Ама после зашто ќе го искористиш? Правиш вака и што да ти исполни? Пример, може да направиш вака и да се појават 1000 чоколади. Или крофни. Или крофни. Дали би се исплашил ако видиш џин? Не. Да. Да, не. Па овие џинови ние што ги знаеме од тука не се страшни, нели? Да. Да. Друго. Ама вистински џин. Да. Сега сум до второ пат. А, Мила прва ќе го пополни албумот. Та на на оухе, си имам другарче. Која има на А, веќе имаш дупликат. Да. Е, па Јас чекај. Биби Боби и змејот. Има змеј. Змејот, да, сказната. Страшен ли е тој змеј? Не. Не, добро. Како не? Мене тука ми личи баш страшен. Прави ра, ра. Еве го. Е, ето го. 106. Е, па јас имам со змејот. Има и бебе змеј. Да. А Луна која е? Моето куче се вика Луна. Што е Луна? Самовила. Самовила? А зошто плаче? Чудовиштето од Охридското езеро. Да. Има чудовиште во Охридското езеро? Да. Па слатко е. Како се вика? Снежана, Деспина или Дора? Деспина. Значи не е Снежана. Не. Дали вие сте биле ли во Охрид? Да. И ја видовте Деспина таму? Да. Да. Повеќе. Види? И тоа е со змејот. Тоа е многу голем змеј. Еј, колку е добра таа сликичка. Што би направил доколку сретнеш еднорог? Би се му качил на грб. Ова. И ќе го јаваш, кај ќе одиш? Не, ќе ме шета во Каде? Во Америка. Во Америка ќе те носи. Не, во Франција. А има ли име тој? Алфеј. Алфеј. А овие два? Ова му се браќата. Браќата немаат име? Не знам. Како би ги крстиле вие браќа? Хана и Тео, ајде, Хана и Тео. И ова ми е дупликат. Сакаш да смениме, дека ја немам никој. А јас па немам дупликат. Ето таман вие двајца. Еве, имам ти, јас имам три дупликати. Ајде, сега да ми кажете, која сликичка ви е вас омилена? И зошто? На мене омилена сликичка ми е ова, бидејќи Биби. На роден ден се? Да, бидејќи Биби слави роден ден и сега одат на роден денот. Аха. И кај ќе слави роден ден Биби? Во волшебната шума. А, тебе која ти е омилена? Мене ми е оваа омилена. Со змејот? Да. И мене таа многу ми се свиѓа. Е, браво. Убаво од мене ги лепиш. Ајде сега да видиме што има во магазинот. Вас од магазинот што ви е омилено? Мене омилено ми е Роналдо да Винчи, Мона Лиза во Франција. А, и во Франција оде Биби, јас не сум бил во Франција, они отидоа. Мила, тебе што ти е омилено? Мене омилен ми е Има лавиринт да решаваш. Е, па јас тоа го решив многу брзо. Во самиот магазин има басни. Да. Што е гравитација, знаете ли? Гравитација е сила што ги привлекува телата кон центарот на земјата, тоа сме го учеле во школа. Браво, да пукне. Креативен предизвик. Здраво, другарчиња, подгответе супер фанки предизвик за сите што веќе имате дупли сликички од албумот. Значи не само што може да се менуваме, ние може да ги користиме тука дуплите сликички. Правам тука, ги ставам сликички и си правам моја приказна. Да. Тука секој може што сака да се смисли. Е па авторот на најкреативната приказна ќе има специјални гости на неговиот роден. Маскотите на Биби Боби. Ќе дојдат Биби Боби на роден ден. Да. Ова никаде го нема. Најдобрите приказни добиваат од Биби Боби на роден ден. Да. Одма правам приказна. Одма правам приказна. Значи, Биби Боби си биле во шумата. Зло гледале нешто на небото. Тоа се вештерката и како се вика? Филимена. Филимена. Ама вештерката ја заробила Филимена. Да. Сега Биби ги вика на помош сите животни да дојдат да помогнат да ослободат Филимена. Да. И змејот доаѓа. И доаѓа змејот. Доаѓа змејот на помош. Ја зарабуваат вештерката. Ја зарабуваат вештерката, таа се лути и ние ја ослободуваме Филимена и на крај со нејзе заедно среќно си играме. Добра ли е приказната? Ова е многу добро. Да. Ова е многу интересно. Треба да ги продолжиш сите зборови и И со останатите букви како по ред треба да ја пронајдеш скриената. Е, ајде, Алексеј, ти до кај си со албумот? Уште малце ми фалат, но ми фалат уште специјалните сликички. Специјални сликички. Скоро сум готов со. Специјални сликички, значи, се добиваат во магазинот кога ќе купиш, Да. се добиваат со празните кесички од сликичките и се добиваат ако купиш сликовница. Да. Сега треба да собереме, колку требаше да собереме? 30. 30, да. Кога имаме, значи, 30, треба да собереме вакви празни сликички. Е, па ајде да одиме да ги менуваме, да добиеме специјални сликички. Одиме. Ајде, дечки, сега да ги замениме празните кесички. Како функционира ова? 30 празни кесички добиваме специјални сликички. Тие ќе ни помогнат да го пополниме албумот побрзо. Едва чекам. Ајде, тогаш ги даваме. Дали знаете дека со сликовница се добива специјални сликички? И со сликовници се добива? Да. Е, па зимаме тогаш, дечки, сликовници, мораме. И ова. Да? Да. Па доста ни се три, а? Ајде. Секоја сликовница по две сликички. Е, благодариме. Сега имаме многу специјални сликички и отвараме да видиме што има внатре. Е, јас сум го Мене ми се паѓа јас сум го имала. Еве. Таа веќе ја имаш ти, Да. дупликат, таман за мене. Значи, ова е Боби со волшебниот молив ми се падна. И плюс тука имаме Мене е Дара, јајцето. А картичките за што се? Кој, овие? Овие. Тие, ако ги собереш со сите, може да ги имаш меморија. Да, Игри да играш со меморија. нив, други. Да. Три различни игри. Еве. Јас ја А16 ја доби ти. Филимена. Јас А11. У, и колку е, Не, јас колку се имам два. Еве, ми фали уште една специјална и после ќе почнем со ултра специјалните сликички. Дечки, ова е последна сликичка. Последната? Едва чекам да ја залепам. Скроз го пополни цел албум. Да. И ти го пополни? Да. Цел. Еј. Пред мене го пополнија. Браво. Значи сега можеме да одиме да бараме сликовница со наше име. Да. Ние да бидеме главниот јунак. Одиме. Дечки, го наполнивме албумот, време да го предадеме и да се добиеме сликовница. Едва чекам да добием сликовницата. Јас ќе бидам херој. И јас. Исто така. Браво. Еве сега, овдека треба да пополните телефонски број и имејл, за да можеме да ве информираме кога ќе бидат сликовниците готови. Океј. И еве сме после 10 дена чекање, ни стигна сликовниците со наше име. Уште ги немаме видено, така да сега секој треба да се види себе си. Кој ќе ги превртиме? Спремни? Три, Да. два, еден. О! Биби, Боби и Стефонатор. Биби, Боби, Мила во посета на чоколадниот парк. Предобро, види. Види, скроз сме направи. Имам и наочари, имам и капа. Ништо. Тоа скроз иста капа. Ова сликовница е посветена на Мила, затоа што покажа голема храброст, другарство и снаодливост во оваа авантура и не спаси од лошата вештарка. Браво! Јас сум со Биби и Боби. И јас. Видиме. Па и се со сликите. Јас сум главниот лик, јас ги спасувам тука. Види. Еле. Е, види колку добро. Ова е зајче, чоколадно зајче на ролер костер. Боби сака да земе нешто. Ова се чоколадни кукли. И се тепаме тука. Да, со лошата вештарка. Еј, Еј, на крај ги спасив. Ти, је, ипи, рипи, слободни сме. Ти, благодариме, Мила, што не спаси. Вештарката отиде. Предобро. Тука, толку. Треба да се одјавиме сега. И јас си поминав многу добро. Многу сум среќен за албумот, што се ни нуди, што ни останува. Значи, не само што е албум, туку внатре имаме и сказни цели. Имаме 16 сказни внатре. Покрај тоа албумот што и не учи, и не забавува, ни останува како спомен, ние на крај и покрај се тоа добиваме и највредното нешто што ни останува, уствари. Ни останува сликовница со нашето име. Јас ова ќе си го чувам, ова не го давам на никој. Ова цел живот да си го чуваме вака сега. Со ова ќе спиеме. Фала ви на вас што ми бевте гости, што си поминавме убаво и што го искусивме ова заедно, што заедно го собравме албумот и што заедно си ја добивме оваа сликовница. Ќе се дружиме или пак? Да, ќе се видиме. Сега видеото како се одјавува? На YouTube? Да. Што се вика на крај? Ако ви се допадна ова видео, ставете лајк и сабскрајб. Така. И ние се гледаме во следното видео. Чао!